Stadion. Me Atiđe Muratova. Atiđe, da li se sluša me? Da, dobro se sluša. Kako ste, dobri li ste? Dobro se, živim, kako ste? Dobri smo i nije. Kaj se nogijete svega? Uvozilo se nogijem, kaj pošto. Aha. Dokada je rabotata so vašto vrbotuvanje, so obnovuje na kuketa, krovot беше problematичен во Дорфулија? Да, да, сега за кровот земале да направат, па уше не откриена уше кровот, ма вика дека ќе направат. За сега, сега, така остана. Значи, дојделе, мериле со тревета, ќе откријат. Време тако дава. Како течат подготовките за заминување во Америка? Се шија ли фустанот? Да, да. Се шија едни, донесосме едни таму, шијат, уше ми, да. Кога ќе одите? Каква е агендата? Со здравје, ја помнам, ќе заминам за Скопје и среда тргаме, што го спат напред. Која е вашата прогноза? Од два да добиеме еден, едниот ден го вратиме, како што половина од медот треба да се врати на природата, така ли? Јас се надавам, значи и двете мозди ќе падне на нас, ама пола на пола да не се лутат, како што го делам со целите медот, така и со луѓето да го делиме. Аха. Добро. Во Бекирлија, таму сте родени, колку време, цело време сте таму? Не сте живееле во Дорфулија? Да се... Се од таму, ние сме нигде не мрднати таму. Се од таму. А не сте доселени, таму сте... Не. Долго време. Долго. Уше, ја не знам кога се постоја селото од тога. Значи, нашата фамилијата од таму е потекото. Бекирлија, што значи тоа? Бекер, од таму ли доаѓа? Знаеш, Бекирлија бил, Бекер си името му бил, Бекир Али. Тоа два браќа били, едно, а зи Суфли шо има тој на градско паѓа тој дел. Таму еден брат останал, оваа па, тука постоја од селото Бекирлија. Еден од таа страна на реката, еден од оваа страна. Аха, и сега нема никој таму? Само ние две. И тој се спремаме навакан, уше малце од мене, уше не сме се спремали тука за да дојдеме. Ето тоа со здравје се. Само за пчелите. Од што се живеело таму? Сточарство, овци чувале, пчелите? Да, прво како што памтам, како дете со конји, крави, овци, земеделија, се. Се успееше, многу добро, ја памтам, значи се успееше. Ама сега тие години не се. Има вода, има седам. За вода реката добро има, ама за нас малце, како што биле едно време кога биле турците, имал повеќе чешми, 30 чешми имал, некој 50 бунари, ама сега само едно чешме имаме и то, кога правихме филмот, и тоа малце нема се вода. Аз се надевам дека филмот ќе ви помогне и на вас, и на Бекирлија, и на Дорфулија. Дали доаѓаа странски екипи да ве снимаат? Што ги интересира? Сега од страна, да. Имаше доста овие две недели имаше премногу. На 100 луѓи што дојделе, што ми за како најте снимале таа сега. Кај што е медена тоа? Од странство? Да. Од Австралија имаше, од Албанија имаше, од нашата Македонија имаше. И што ги интересира? Или се чудат како живеете таму? Да, тоа бил многу за мен, значи како издржаш, јас нели со мајка ми, јас така, значи целото пешачењето 3,5 сата, 20 км, 18 км, така беше. Кажете ми, со пчелите што ќе правиме понатаму? Сега пчелите уште ево пролет ќе дојдам, значи мај месец, мора па ќе го собирам, ќе одам привремено, па уште оваа година сум често пати таму ќе бидам заради пчелите. Ама зимото више нема да останам таму, а летно време сакам да се да одам за пчелите, тоа ми е. А сега ви бара се интересират таков метод диви пчели, редко каде во Европа има? Е, сега, ние, значи тоа, најбитно за цела Европа за пчелите, ако не, немаме пчелите и нас нема да има усетот. Пчелите е, да. Значи, да го сочуваме од нашата душа повеќе ни. Да, браво. Да не бидеме локума само за нашата душа, треба и за нен. Добро, немавте никаков проблем со пчелите? Имуни сте? Не касаат тие? Не, и за касаат ја немам проблем, што од мала, од 12 години сум со тие, немам гајле. Немате гајле. Сега во Дорфулија,
Со што ќе се бавите? Со сточарство? Не, или ќе работите само во? Не. Ќе работите нешто земјоделие? Да, што се имам тука, што земам на куќата, да, што ќе се садам, сопствените малце колку за мене. За занимација повеќе и за вас. Една крава имам со тери, да, тоа. И со тери, тоа. Во Лозово на работа која ќе тргнете? После Оскарот? Ја, накај мај, која ќе има повеќе работа тога. Се ја планирам, ама, ќе видиме тоа, не се знае, ама, баш имам понуда на цен, ќе видиме и тоа, на крај. Уше имам со овие работи, уше. Аха, само да ми кажеш кратко, 3 години се снимаше филмот, не ви пречеа цело време некој да ве снима, како се одвиваше работата на снимателите, на режисерите, на екипата која што го правеше филм? Малце, тешко, пошто додека да стигнат, одат на 3 дена и да снимат, требе јадење, значи требе кај да го полнат, па довадат и за ним беше тешко, па и за мене... А нема струја там? Да, да, тоа е работата, беше малце тешко, но... Се снајдовме никако начин, продолжихме, тоа тешко тие ние, ако не го гураме една работа, нема да виде ништо. Аха, за Фустанот да не ме прашува, Кокев го прави, таа не, тоа ќе се види која ќе излезете Оскаро да го земете. Да. Ќе биде традиционално или не смеете да кажете? Традиционално ќе биде, како што одбираде тие, от режисерите начин, от таа, така ќе биде уште, не знам каква крова ќе биде, ама овај... Значи, знам каква бојата ќе биде. Спремивте ли говор, кратко, треба да кажете нешто? Велам, спремавте ли нешто, подготивте ли говор за кој ќе добиете Оскар да кажете нешто? Ќе кажа, ќе дојдеме нешто, сакаме нешто весело да биде, кога ќе бидеме таму. Аха. Голема успех. Тоа најрадо. Добро, таму ќе биде. Бред Пит ќе биде, Роберт Диниро. Кој е ваш омилен глумец? Гледате ли такви филмови? Да ти кажам, јас сум глумел, ама само ми дојде ја Стипе ден, значи нима шо го подав, сега почнав тек да поздавам. А овај од Америка, таа најглавната, како беше името го забраив, она ми посетли кога беше за Америка, кога беше, значи она вика, ти си по-важна од мене, вика. Која, Анджелина Джоли, која од Америка? Да, мислам дека таа беше, да, женска една беше, со една кертичка така. Добро ќе откриеме и да не е Анджелина Джоли, сигурно некоја многу важна, многу битна, мене не ми текнува. Габи, да не ти текнува на тебе. А? Имаме комуникација тука во студио со... Јас ви благодарам и посакувам голема среќа, па после со Оскарот во студио тука ве очекувам. Да, ето, фала најбитно, фала ти многу, јас благодарам. Позвам. Благодарам, се најубаво. Убаво да си поминете во Америка и Оскарот, јас сум сигурен дека ќе го добиете. Да. Еден за вас, еден да вратите. Да, еден за нив. Пола на пола. Ајде. Благодарам. Атиже Муратова беше гостинга во ова издание на Висијата стадион.